Два современи 12-канални ЕКГ апарати за потребите на интерното одделение, монитор со капнограф за потребите на анестезиолошката служба, два нови апарати за физикална медицина и ЦТГ за гинекологија се апаратите кои пристигнаа во болницата што ги набави со сопствени средства. Сигурна, точна и брза дијагноза ќе добиваат пациентите од новонабавените софистицирани апарати на споменатите одделенија. Се работи за неколку апарати, од кои посебно ќе ги издвојам два 12-канални ЕКГ апарати, софистицирани за потребите на интерното одделение, потоа еден монитор со капнограф за потребите за анестезиолошката служба, исто така еден апарат за физикална медицина, еден додатен апарат исто така за физикална медицина, тоа е посебен сад за топење на парафин. И исто така имаме пристигнати и уште еден современ ЦТГ апарат за потребите на гинеколошката служба. Со тоа капацитетите на болницата во квалитет се подобруваат, односно сета оваа опрема која што ја набавуваме е неопходна за секојдневната работа на одделенијата во Општа болница Кочани. Дел од споменатите апарати досега ги имаше во болницата, но беа стари и дотраени, рече Апостоловски, и додаде дека ќе следува обука за лекарите за управување со апаратите со цел навремена и точна дијагноза на пациентите. Во текот на вчерашниот ден во болницата стигна новото трето санитетско возило за безбеден и брз транспорт на пациентите. Кардиолошкото ехо и дополнителна опрема за физикална медицина ќе пристигнат во наредните денови. Вкупната инвестиција на апаратите и на возилото на Општата болница изнесува 4 милиони денари, од кои 3 милиони чини медицинската опрема и 1 милион возилото.